Добар ден на сите. Благодарам што дојдовте на денешната пресконференција на ВМРО-ДПМНЕ, која што ќе биде посветена на ковид катастрофата која што се случува во Македонија, најголемата смртност и бројките кои што ги гледаме. Ќе соопштам тажни бројки, детални и прецизни бројки, кои што се однесуваат на она што секојдневно, за жал, ни се случува. Почитувана македонска јавност, Македонија ги живее најтажните и најцрните моменти од своето постоење како држава. Македонија денеска има 3200 мртви, 3200 починати луѓе. Но кога ќе ги погледнеме бројките по градови, стануваме свесни за размерите на ужасот и катастрофата која што ни се случува. Во Скопје веќе имаме 1020 починати луѓе. Бројките се речиси исти како скопскиот земјотрес. Тоа е ужасот и трагедијата која што ни се случува. Понатаму, Битола, 156 мртви. Охрид, 138 починати. Прилеп, 264 мртви од короната. Велес, 112. Штип, веќе се движиме кон бројката од 100. Струмица, 115 семејства ги изгубиле најблиските. Кочани, 50. Куманово, 213 починати. Ова не се само бројки, ова се семејства, ова се луѓе, ова се судбини. Ова се црните и катастрофални бројки од неспособноста на Зоран Заев, Венко Филипче и нивните министри. Време е за одговорност и време е за оставка.